Ono za što se zalagamo u današnjo vreme da ima, da ne postoji selektivna pravda. Znači, ako sme može, lebo toa vreme, i jas, i duzina luѓе да одиме за банални причини во притвор, тоа би сакал сега судиите кои што ете се во ситуација да определуваат или да не определуваат мерка притвор, да применат барем малку од она што тогаш се работело. Вака се чувствуваме инфериорни и не знам, знам дека во ова време денешно постои селективна правда. Значи, за едни, дури замислете, се молат да дојдат во судот, доаѓаат и заминуваат со службени автомобили. Јас бев до судот донесен со три полициски возила. Воопшто нема амбиент за истражувачките новинари да работат и тоа е разбирливо, бидејќи во Македонија нема амбиент во кој се демонстрира волја за спроведување на правда. Кога нема волја да се спроведа правда никаде, особено во правосудните институции на земјата, тогаш зошто ово општество би форсирало амбиент во кој истражувачките новинари би работеле слободно и без притисоци. Нема такво нешто во светот, па дури во најслободните земји, некој да работи, да истражува криминал на малкуте и мокните и да биде, нели, лишен од секакви притисоци. Меѓутоа, во Македонија не станува збор за притисоци кои ги следат само истражувачките новинари, туку тоа се притисоци кои ја следат професијата и кои се последниве години брутални. Пречките конкретно за истражувањата кои се прво се институционални, значи имаме ограничена употреба, па да, може да се каже употреба, ограничена употреба кога може, кога не може, комплетно незаконска, незаконно за слободен пристап до информации, потоа имаме премногу скап е пристапот до јавните дати бази на податоци, тоа се оние документи кои ги произведуваат институциите, а кои ние ги користиме за да истражуваме како централниот регистар, како катастарот. Вие за се мора да платите и тоа мора да платите не само високи цени, туку тоа се највисоките цени во регионот и од 90 и неколку држави регистри колку што ние во Нова можеме да пребаруваме, не постои регистар кој не само што волку ги наплаќа своите услуги, туку и што воопшто ги наплаќа, повеќето и не се плаќаат. Во потрага по податоци и официјални информации, без никаква можност за директен контакт, последно решение се барањата за пристап до информации од јавен карактер, кои уредно беа упатени до сите обвинителства и до Основниот суд Скопје 1. Вистина е тешко ако направам некоја споредба како било предходно, еве да кажеме пред 10-15 години како е сега. Сега институциите се многу позатворени за разлика од тогаш. Тогаш на пример сме можели неофицијално некој да не избрифира за некоја тема, да ни даде некоја информација. Сега начинот да се дојде до официјална информација е законот за слободен пристап до информација од јавен карактер. Треба на институциите да гледаат на нас како на сојузници, а не како на непријатели. Меѓутоа, за жал, кај нас состојбата е поинаква. Не се пуна е газетарот на амбиенте ку ценогат демокрација, што не пуна шо на ваштија. На кто куште, ке ми институционе че нук јан транспаренте, ке ми институционе че јан тармицува, што да те ме газетарот, да ке ми ня фрим та прдишме цила воштештона да машум пуна не е медија или газетаде. А да имам да се та поднош на кът амбиент си газета, да на кто куште си че поној не ту на мачани, ашто аш вртет не сфиде мале. Кога шум мрасте, гати че до сторија голем туа се хасна пенгесацијат јанд натурес гати пнеј, пратам билде се институционеве, па амбилија стира јон да е неве си газетара сум, да е медија, па амбилија сум да е публикот. Па си пас нија регулит па шкрува, па ти ку на институцион ку кам билија, ку
ka transparencë pra fshihet diçka. Nuk mund të them se të gjitha ka blokadat njëta. Ka raste që institucionet veprojnë mbas ligjit dhe në kërkesat tona për të marrë informacion të karakterit publik, ato përgjigjen pra konform ligjit dhe i dërgojnë të njëta. Po ka raste që ku pra kur bëhet fjalë për mbrojtjen e ndonjë të fuqishmi të politikës, atëherë natyrisht se edhe institucionet kanë frikë që shpalosin dokumente ose janë të kontroluara nga partitë të caktuara. Во Македонија новинарите живеат, исти истражувачките новинари со нив под секое ниво на човековото достоинство. Потоа се политичките притисоци, притисоците на мокните. Ние сме се соочувале, и тоа интересно е што тие закани стануваа почести по објавата на бомбите, особено во последната година, кога се скроија и првите обвиненија од страна на специјалното јавно обвинителство, сме имале закани по нашиот дури физички интегритет, а сме имале разни притисоци, да не зборувам за финансиските притисоци на кои сме изложени со години и кои не направија зависни од буџетите на странските па и домашните донатори, но не можеме компетитивно да работиме на пазарот, бидејќи пазарот не е комерцијален, пазарот во Македонија е идеолошки и од тука независните медиуми тешко можат да обстојат во ситуација во која владата и партијата одлучуваат кој ќе добие пари, кој каде ќе се рекламира и кој што ќе прави.